Пред крајот на попладневното издание на Вестите уште две информации, едната е од свет, другата е од Македонија и тажна вест. Според во моментов што добивме информацијата дека 16-та жртва има од сообраќајката која се случи кај Ласкарси, почина и девојката на која беше ампутирана ногата, 20-годишната девојка на која беше ампутирана ногата по тешка автобуска несреќа во Ласкарци, денеска им подлегна на повредите, дознава ТВ21, со тоа билансот на жртви од несреќата достигна 16 лица. Несреќата се случи на 13 февруари, а веднаш по незгодата почина 13 лица, потоа уште две почина во болница.